após a torcida, vas agradecer-lhes por poderem se mobilizar sobre mim. Govorim na Doma Kenta, što mi pokanja da usilome na ovoj svečan čin, odnosno na ova svečan bogosloženje. Ti sjeti me na ove 10 godini nalaza koga se posvita ovaj molitvi dom. Vi koji verite, pred 10 godini se sjavate na ovaj market. Znači, veši podelen ovaj market. I pitova, ne samo radi ovo, nego ova što piše o pozari. Koga se posvetila nov molitveni dom, ovdje se čita jedan tekst, slučno stoja jedna zakljetka za granicite, za site nas pred Bogom da posvetujeme nov molitven dom. Vezano posvetuvanje, veli nekad ti je, nije ti ja posvetujeme ova crkva tebe, o Bože, za što? Za bogosluženje, za molitva, za pejenje, za promovedanje učenje od Božita reč, za odražuvanje na sveti obredi, za uteha na onih što plaća, za sila na onih što se iskušuvani, za posvetovanje na naše semestva, za učenje na naše djece i mladite, za spasenje na mažite i ženite, za pomoć na nebolnite, za zapretnuvanje na obeskarbrenite, za odbrana na slobodata na naša sovest, za odbrana na Hrista i njegoviot zakon, za rešitelna vojna protiv zloto, za podgotovka, za skorečna sredba sudbista. Da li ova crkva, braki i sestri, se obrekem do vas domakinite, za ove 10 godine ja obavljavaš ova misija, jer je najdobro znaje. Svakoj crkvi ima svoja misija. Svakoj crkvi koja se posvetila ima svoja misija da propoveda evangelijeta. Bog mu rekao na Mojsije, neka mi izgrada svetilište za da možem da prestojivam nebinije. Eve, crkvata u Makedonija, je izgradova crkva ovdje u Nikotinu pred 10 godina. Za koje nike videme nekoliko fotografije od samo to postepuvanje i zgradbata. Međutom, brato Boro, zbogovoše za istorijata, јас нема да го повторувам, меѓутоа само може би некои работи што се испуштени од таа историја на делото во овде во Неготино. Јас бев пастор во тоа време во црквата во Кавадарци, традицијата од Неготино до Ајда, а секој е само во црквата во Кавадарци. Меѓутоа, ја би го спомнал и братот од Кавадарци, Илија, добри Илијес, еден од пионирите на нашата црква во Кавадарци, тој доаѓаше и овде. Значи, доаѓал во своја време во Неготино и семето го сеал, така да семето никнало во срцето на братот Диме и сестра Нада Павлови, јас ги знам, може би знае, зашто им бев пастор, но тие отидоа на починот, почина и ги спративме да почива до второто Христо доаѓање. Значи, тие беа првите, потоа семејството Борисови, во 50-те години се крштава Марија Борисова со своите деца Милева, Илија и Елисавета. Потоа Сафета Борисова, Рада Дафова и се крштава едно, брато го спомна, по селото Дисан, една група на верници. Некаде од 68 година нов бран на верници, значи во иде време верниците од Кавадарци доаѓаат овде, мисионираат, посебно брато Трајче Камчев, сега покоен, кој често пати сестра Ленче, Миткова доаѓа овде по компортаж, од кутја на кутја, така да семето се сееш. И еве, од 68 година се крштава Недра Иванова, значи знаата на ова првата наша сестра, која е втората сестра. Потоа, да, знаа на Марија Борисова, некаде од 70 година до 2000 година стасува нова генерација на верници. Тие се крштава на Вадарци, на реката Кричипи, како се викаше, Дошница, на Црна река ги крштаваме, така да, на повеќе места се крштава, стасуват, значи, нови верници Боро и Цонка Петрови се крштават некаде после 70-та година. Владан Тангелова, Велика Лазарова, некои се покоини, некои се пространство, Слободан Тангелова, Надежа Стојанова, Надеца Петрова, Марија Иванова, Борче Иванов, Фако Лучева, Вилма Петрова и Драгослав Методије. Значи, јас зборувам за мојот период на делување овде во овој крај Кавадарци Неготино. Некаде при крајот, значи при крајот на Напилке, во Домот на културата одржавме евангелизација кај што пројектот имавме собор ги пребевте, така да за прв пат верниците од Кавадарци организиравме предавање овде во Неготино на отворено, односно во надвор нашиот објект во киното. Така да една група на верници е овај салата, се појавило со пријатели, продолжихме со нив да поучуваме, почнаат да доаѓаат во Кавадарци, некои се крстија, меѓутоа групата во Неготино се зголемуваше.
проявуваш идеја да имаме свој молитвен дом. Бидејќи Каладраци веќе почна изградба на новиот молитвен дом, што сега постои. Така да, не беше тоа љубомора, меѓутоа сепак имаше желба велиците од Неготвен да имат свој молитвен дом овде во, во Неготвен. Така да, браќата од управата, преду Георги Липовеш и јас бе, значи, раководство, одлучивме, не ние, не го предложивме на отворот, да во Неготвен, на вистина, се отвори нов молитвен дом, зашто ситуацијата беше таква поволна, позитивна, и меѓу велиците постоеше сплотеност, се дружија, то после ќе го видиме у самата изградба на црквата. Така да, братот Георги го консултираше и братот Питер Ронфер, кој беше секретар во нашата дивизија, и воено лагодрас до тој човек, зашто многу помогна, барем од финансиски дел, во Македонија и Каладац, изгради црква во Гергевија, во Скопје, ер и овде. Така да, добивме зелено светло да се бара просторија, односно објект во Неготино. Така да, таа вест ја соопштивме на велиците во Неготино. Сите беа радосни. Се пуштија сите да барат објект, куќа или локација, место, стар објект, кај што ќе може да вникне зграда или куќа, кај што нашите браќи и сестри ќе се собираат. И така, најпосле, ја купивме ова куќа. Значи, сега ќе се наоѓаме во ова куќа внатре. Беше иста како ова комшиска село што настои така 10 години карабина. Од еднаш пријател, кој е учитник, ми се чине, он живее во Каладарци, беше во некој шкрипас финансиски, школуваше деца и после многу молитви и разговори, е како изгледаше куќата. Значи, таа беше семена куќа, се отвара овде прозорци, односно ќе видите овде влезот е отворен, се затворија други прозорци. Успот кажу, овде горе има многу во простор да се направи трето деление горе, меѓутоа размислувате за уиднина нешто слично толку во влаја што се направи. Така да, куќата беше купена со средствата кои беа обезбедени. Меѓутоа, се немаше средства да се продолжи, зашто карабината кошташе една цифра, меѓутоа требаше да се направат овие мајсторски работи. Така да, разговарајќи со братот Георги, преку братот Питер, тој имаше 20 пријатели од Австралија и еве ги братот Лојд, кој се снимки од колешен го несат на на еден собор и братот Лајд Бол. Не знам дали се живи двајцата. Живи се само обрат, тоа имаја. Тако е, ја се гумев, не знам, и тоа погина. Тако е, да е, дојдоа овде во Неготино. И најдет модел, не посебна близина стан и од почна. Тие има само три седмици престој во Македонија. И мораше да се работи турбо. Значи, од утро до навечер, бидејќи деновите ми беа броени, се ангажиравме, братот Борчи Иванов најмногу ни помоги во превод на, на јазик, зашто тие зборуваат англиски. Меѓутоа, градбата во Австралија не е како кај нас. Малце е специфична австралијската градба. Таму се монтажни куќи, од летни, од даски и така натаму. Меѓутоа, ние им кажавме, не може тоа преку ноќ да се направи. Ти во шуто ризари помага, знаете. Меѓутоа, меѓутоа се сложи со нас и се бара мајстори ката дневно. Значи денес едни мајстори, ова се рушеше, знае брат Георги, кога дојдовме, кај да стане за тебе за сега, дали ваму, дали наму, и најпосле се сложи да така Борче оде да биде. Значи се струше тука дзидови, се работише до касно во ноќта. Еве тука се скали, тоа стварно буше, не ми се само за така да, еве го братот, кој е сад? Како си? Лој. Значи, не знам кои се тие дечиња. Можда е мала да е. Така да, се работише. Мери се доаѓа секој ден. Имаше радост, браќа и сестри. Имаше некоја на лицето. Едноставно, гледате секој ден како црквата, односно како зградата добива своја физиономија. Штабот ни беше во семејството Иванови, горе. Збор, че тука е до 100 метри од црквата. После напорната работа доаѓавме таму, не само со Срандевена ќе изготвиш угодни пити, него едноставно правите планови за утре. Што да се работи, кои мајстори, наши мајстори фаќавме, светски мајстори, имаше нервоза, имаше фрлани на чекање, некој човек не вака на страна, зашто се брзаше да се стаса, да се направи, зашто на вистина праќе да донесе и некој пар, секако од Австралија, така да помогна многу во следување на овој молитвен дом.
Тя го щедна фотография. Колко сме били млади, така? Но добро. Погледнете сега добро ще наше ова сграда. Защо следната слика ќе ви изненади што ќе се случи. Погледнете што се случи. Значи само за 3 седмици. Значи за 3 седмици куќата доби банков излет. Гледате овде, се още не има ограда, се още некои работи не се досредени. Плочки само направивме еден ред за да може се влего, защото беше првен. Дожд да ви врнеа и мораше да се стават плочки за да влеземе од овој паркет. Значи во среда или во четвртокот се ставаше на кошулица. Пред 10 години тоа беше модерен ламинат. И го немаше секаде. И скад беше така да Брадборч, бидејќи тој бизнисмен има многу контакт со мајстори, најдовме го на место така да во сабота, сега ќе видите, првото отварање беше во мај месец. Значи, во мај месец црквата неформално беше посветен, односно отворен на богослужение за браќата од Австралија. Еве, за 3 седмици, тип-топ средена со катедра, значи со ова, гудална и силна што има потреба од плими, од зависи, така. Почетокот зависите не беа ставени, но ќе видите што се случуваше понатаму. Еве го тоа богослужение. Значи има овде богослужение со браќата, дојде браќата и се од Каварац, имаше и од Скопје и од другите места ќе се препознаете сега на следните слики. Меѓутоа браќата не знае како да му се заблагодарат на Господ. Толку беа благодарни што навистина заедно со домашните верници и со мајсторите кои беа тука, овој објект ја доби ова слика. И во Гевгелијата ќе работа таму, значи во Шуторизови, така да има добри спомени овде. Еве таа слика, дојдо и мајстори, ове се мајстори повикани за да присуствуваат на тоа јавно богослужение кое се одржа во чест не на нашите гости, туку во чест на Бога, но сепак брат Питер овде не е, зашто тој ќе дојде на лето. Значи ќе дојде, еве ги дечиња, видите колку се горни. Се гледаше колку сте ги еве на зајнечка слика од тоа неформално отварање. Еве го сега отварањето, 30 август. Вие кои бевте, беше многу жешко, се каваше. Значи жешко беше, цркот беше полна, што велиме, и долу имаше, значи надвор. Брат Питер е овде, човек кој наистина е заслужен за овој мој дом, затоа што ја сакаше македонците още, ја сакаше. Меѓутоа, ние му благодарени за средствата кои дои ги обезбеди за овде во неготвен да се отвори молитвен дом. Да се оствари сонот и на братот, и на сестра Нанда, брат Диме, старите верници, сестра Раля, колку копнееше, исто е колку и на Дафова, дејаме молитвен дом. И сите други, кои беа со нас, но сега се напочнуваат. Ние имаме таа образка и вие, брати и сестри, од Неготино, да ја продолжите таа воз, да го носите знамето на вистината. И овој молитвен дом да не биде само една пута градба, туку да биде врата отворена за многу луѓе кои сака да го запознаат, да го запознаат Бога. Еве уште некоја фотографија од отворањето, посветувањето на молитвениот дом. Така да се радувавме сите што најпосле еве Неготинци, иако 10 км не е далеко од Каварац, но сепак е далеко. Доди секоја сабота и по зими и по лето сега има овде свој молитвен дом. Еве го самиот чин на посветување. Значи, брат Георги, брат Питер го обобуваа тој дел од службата и сите ни учествувавме во кога ова се читаше и вид заклетва пред Бога, ја посетуваме ова црква, те колку беше жешко, бевме вистина испотени, бидејќи и климите не помага. Е, по старата црква, Каварачка, значи, ни дојде на гости овде. Е, мала свеченост, сестра Мария Михайлова, подари часовник, еве часовникот, таму е, се уште го покажува времето, на најстариот веник, мислам, сестра Невена беше и брат Боро, и уште нешто им подаривме, еве го брат Боро отвара, тој е послужавник за Света вечера, значи, работи кои се во функција и денеска, така да, бидејќи толку години верниците одија во Ладарци, еве сега дојде време да се одбојат и да самостално црквата во Неготино да живее и да работи. Црквата постоа почна со својата, со својот живот. Ние не бевме многу после отварањето, до 2004-та не до половината се преселивме, меѓутоа почнавме со евангелизација, почнавме со семинари, се одржува семинари на ниво на Македонија,
eventuelni peta, znači imavme mladinski sobor ovde. Tako da, sakavme da ova crkva da zažive malce, da verice je prepoznat, što se ošto ima verice u Makedoniji koji ne zna že kao ovdje imame molitven dom. Imavme, znači, povike aktivnosti ovde v samo crk, barem za moje vreme, dodik da nije tuta obrugavme službata. Ergo, bratot, koji je cega pokojen, tako se igraše vlado, se krste, znači nekada pred otvaranjeto na... I ušte drugi vernici, što neki spomnam, znači od 2000 godina navamo nova generacija na vernici Kristapija, pun crkvata voka vadacu, potova su ispisnice bila izdvojni ovde vo crkvata tuvan Negotina. Evo sega, znači dobiva i ograda i drugi ploči se stavaju, znači zato se čekaš od maj do август да се уште некои работи до средат и званично на 30 август еве денеска правиме 10 години и некој ден пове. Еве зимски амбиент да поизгледа црквата во Неготино. Имаше разни значи програми, еве децата да ни дојдо и од Неготино и од Таваграци на своја програм. Еве имаше млади собор, видите што има виз младите. И на крај, два цитата, сакам на срце да ги ставам и на домакините, и на сите нас. Бегајте од луѓето, кои наместо да војуваат со поглаварствата и властите и со управителите на темнината на овој свет, изнесуваат лажна наука, така да е од Бога, и така го свртуваат од луѓето против црквата која се бори со гревот, бидејќи се уште не постигнува совршенството. Значи овде, Елена Вајт не учи да се клониме, да бегаме таквите, кои или однако или однако сака да е напад на црквата. Тавери, бегајте од таквите луѓе. И вториот цитат, црквата е Божја собственост. Таа не е ни твоја, не е ни моја. Таа е Божја. Ние сме овде само негови слуги, негови соработници. Значи, црквата е Божја собственост. И Бог има стално на ум дека таа е во светот каде што е изложена на искушенија. Тој не го заборава својот народ, кој го представуваат новој свет и кој се трудат да го подигнат неговиот сад. Исус има стално пред своите очи правата црква на оваа земја, чиј најголем топнеш е да соработува по спасување на душите. Значи, црквата има своја мисија, брати и сестри. Тоа е по спасување на душите. Да се оставиме со секој по црква политика, по политиката глава Бог. И от тоа, овде Бог не повикува. Да, наистина, црквата ја обавува својата мисија, за која и постои. Моја молитва и желба е пред Бога денеска. Да ова цркви понатаму биде отворена, отворена врата за много пријатели, за оние кои сака да го запознат Бог. Посакува много радост во иднина. Чувајте ја црквата за следните генерации. Немојте да дозволите да однатре или да однатвор некој ја уништи слогат, заедницата, црква. Вложен е много труд, много енергија, средства, солзи и време. Вие сега като генерации имате голема одговорност. Чувајте ја и држете се за неја. Нека Господ не благослови и навистина нека ни помогне да заеднички, сложно, со своите дарови и способности, престој по црквата да ни биде пријател, да ни биде благослов. Да ова црква биде широко отворена врата, уште многу луѓе да го запознат Бога овде и да еден заедно со нашите пионири кои денес не се помеѓу нас се живи. Заедно с Стапилното море да се сретнеме и да се радуваме по вечност со Исуса.